Здраво на сите и добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Како што гледате по насловот, во денешното видео одлучив да ги читам брзозборките кои вие ми ги пишувавте во боксот што јас го поставив на Insta Story. Поради тоа што секогаш ги одолговлекувам најавите и знам дека тоа ве нервира, овде некаде ќе се скратам, но пред официјално да започнам, не заборавајте да оставите лајк и доколку сѐ уште не сте, да се претплатите на мојот YouTube канал со клик на subscribe. Океј, првата брзозборка за денеска нека биде „Секој петок ур да јадам“. Со оглед на тоа дека знам како ова звучи кога се изговара на најбрз можен начин, верувам дека ќе направам будала од себе, меѓутоа, who cares, тоа е поентата на денешното видео. Вели: „Секој петок ур да јадам, секој петок ур да јадам, секој петок ур да јадам.“ Хит. Океј, сфативте. Ја дел од брзозборките кои вие сте ги пишувале ни не можам да ги прочитам онака споро, а не брзо, али ќе се потрудам. Вели: „Петко пеш по патот оди, патот право в школо води.“ Океј, ајде да пробаме брзо тоа да го кажам. Петко пеш по патот оди, патот право в школо води. Петко пеш по патот оди, патот право в школо води. Петко пеш по патот оди, патот право в школо води. Океј, сконтавте. Петко пеш по патот оди, патот право в школо води. Ох, добро. Следната брзозборка ми е исто така позната, меѓутоа секогаш ми била најтешка за изговарање. Вели: „Шест чаши, све Швепс.“ Ја ова стварно не можам ни споро да го кажам како што треба, односно да го прочитам, а не брзо. Меѓутоа ќе се потрудам. Шест чаши све, шест, абе, ја не можам ова. Шест чаши, се нервирам. Шест чаши све Швепс. Шест чаши све Швепс. Oh my fucking God. Шест чаши све. Шест чаши све, шест чаши, леле, си го скршив јазикот, Џими све. Шест чаши све, нема шанси. Значи, се откажувам. Поздрав за Дарија која ми го напишала ова. Нема шанси, не знам зашто не можам. Шест чаши свеж Швепс. Шест чаши свеж Швепс. Шест чаши свеж Швепс. Шест чаши све. Се откажувам. What? „Страчка каша варила од јачмен и просо, а пак ќосот во ќошот си го чепкал носот.“ Што е ова хаику поезија, човече? Чекај. „Страчка каша варила од јачмен и просо, а пак ќосо во чошот“, значи, „Страчка каша варила од јачмен и просо, а пак ќосот во ќошот си го чепкал носот. Страчка каша варила од јачмен и просо, а пак ќосот во ќошот си го чепкал носот.“ Па дали ова реално? Ја побрзо од ова не можам, затоа што прилично е долго, притоа има многу тие ќосот, ќошот, аха, јачмен, просо. Страчка, чекај, страчка каса. „Страчка каша варила од јачмен и просо, а пак ќосот во ќошот.“ Страчка каша варила од јачмен и просо, а пак ќосот во ќошот си го чепкал носот. Страчка каша варила од јачмен и просо, а пак ќосот во ќошот си го чепкал носот. Дали успеав? Следната брзозборка вели: „Седеше Турче на кривото крувче.“ Океј, ајде да пробам, иако мислам дека погрешно ќе звучи. Седеше Турче на кривото крувче, седеше Турче на кривото крувче, седеше Турче на кривото крувче. Океј, „Замисли да ја замислиш замислената замисла на замислениот замислувач што замислува.“ Замисли да ја замислиш замислената замисла на замислениот замислувач што замислува. Замисли да ја замислиш замислената замисла на замислениот замислувач што замислува. Леле, следново е хит. Ова мислам дека нема шанси да го потрефам, али да пробаме. Вели: „Карикатуристот карикатурира карикатура со кари“. Не можам ни споро да ја прочитам, чекај. Карикатуристот карикатурира карикатура со карактеристичен карактер. Значи, чекај, карикатуристот карикатурира карикатура со карактеристичен карактер. Карикатуристот, what? Карикатуристот. Леле, ве молам, пробајте со мене да ги изговарате овие чуда, мене ми се хит. Карикатуристот карикатурира карикатура со карактеристичен карактер. Карикатуристот карактер. Ова е дефинитивно најтешкото до сега, после шест чаши Швепс. Океј. Карикатуристот карикатурира карикатура со карактеристичен карактер. Карикатуристот карикатурира карикатура со карактеристичен карактер. Океј, не знам дали успеав, мислам дека не. Следното вели: на сон, сон, е? На сон слон сонувам. Ова не изгледа тешко, а го утнав уште пред да го прочитам. На сон слон сонувам, на сон слон сонувам, на сон слон сонувам, на слон сон сонувам, на слон сон. Отиде возот. Некој напишал: „Кој рано рани, две среќи граби.“ Ова, душо, не е брзозборка, туку поговорка. Одиме на следно. Кралот Карло и го украл кларинетот на... Кралот Карло и го украл кларинетот на кралицата Клара. Добро. Кралот Карло и го украл кларинетот на кралицата Клара. Кралот Карло и го украл, уклал, уклал, браво, Марио. Кралот Карло и го украл кларинетот на кралицата Клара. Кралот Карло и го... Кралот Карло и го украл кларинетот на... Почнав да се нервирам. Кралот Карло и го украл кларинетот на кралицата Клара. Кралот Карло и го украл кларинетот на кралицата Клара. Очен сум. Кралот Карло и го украл кларинетот на кралицата Клара. Кралот Карло и го украл... Нема шанса. Се бламирам. Поздрав за Стојановски_353 што ми го напишал ова, али отиде кларинетот и ја не можам да го вратам. Џабе ако изговарам дека Карло и го украл на кралицата Клара. Крала. Како? Одвратен сум. Океј. Бел петел во пепел прета. Јо, чекај. Бел петел во пепел прета. Бел петел во пепел прета. Бел пепел во пепел... Не бел пепел, него бел петел во пепел прета. Бел петел во пепел прета. Бел петел во петел... Не знам дали вие се нервирате дур ме гледате како не можам да ги изговорам, али ја почнав да се нервирам. Фатив слон и сом на сон. Ја само слонот не можев да го сонувам, а не и сомот. Али фатив слон и сом на сон. Фатив слон и сом на сон. Фатив слон и сом на сон. За малце. Она со Швепсот беше комплицирано, а ова слушајте го. Шест шприцерчиња. Шприцерчиња. Шест... Важи. Важи, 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 важи. Шест шприцерчиња, шест шприцерчиња. Неможно. Ај пробајте да го кажете сами со себе, бе. Најбрзо што можете. Шест шприцерчиња, шест... What? Шест шприцерчиња, шест шприцерчиња. Нема шанси. Ова ми е исто така познато. Учителката вика дека вика не се вика вика, туку вика се вика вели. И ова мислам дека можам да го прочитам бргу. Учителката вика дека вика не се вика вика, туку вика се вика вели. Учителката вика дека вика не се вика вика, туку вика се вика вели. Лајк за мене. Ја не знам сега како точно е ова, затоа што сите сте ми го пишувале како на вас ви е познато. На врв брда, врба мрда. Валјда е така. На врв брда, врда... Чекај, Марио, значи смири се. На врв брда, врба мрда. На врв брда... Ама чекај, зашто некој ми напишал на врв врва, а друг ми напишал на врв брда. Трет ми напишал на крај брда, врба мрда. Што е правилно, луѓе? А ја ова, мислам дека е полесно. На крај брда, врба мрда. Или не е полесно? На крај брда, врба мрда. На крај брда, врда... На крај брда, врба мрда. На крај брда, врба мрда. На крај врба... Леле. На крај брда, врба мрда. На крај брда, врба мрда. На крај брда, на крај брда, на крај брда, врба мрда. На крај брда, врда. На крај брда, врба мрда. На крај брда, врба мрда. На крај брда, врда. Океј, се откажувам. И овде некаде ќе го завршам денешното видео, затоа што сериозно почнав да се нервирам. Искрено се надевам дека го задржав вашето внимание до самиот крај, се надевам дека ви се допадна денешното видео. Доколку е така, не заборавајте да го лајкнете, а ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа. Чао!